чувството? Ањо Јанеска, чувството е прекрасно. Сѐ уште млада, но збунета. Но ќе се навикнеме. Прво? Да, прво. Прво. Како ќе се вика? Стефани. Нашата порака до сите мајки да бидат пресреќни, јер ова е незаменливо нешто. Најубаво чувство на светот. Првото бебе во новата 2025 година се породи во 5:47 минути по оперативен пат, значи со царски рез. Се породи живо женско дете, 3 кила и 310 грама, со добар Апгар скор и мајката и бебето се со добра општа состојба. Годинава имаме малце подобрување по број на породувања, за разлика од претходната година, завршивме со 455 породувања. Сега очекуваме нареднава година да имаме уште повеќе породувања, мислам да имаме повеќе пациентки, повеќе бебиња, но сепак оној стандардниот светски тренд на намален наталитет и кај нас не одминува, значи. Новогодишната ноќ помина во мирна атмосфера во Прилепската болница, немало некои забележителни интервенции, нема сообраќајни незгоди, нема повредени со петарди и немаме некој во тешка алкохолизирана состојба. Има неколку случаи, значи, меѓутоа сите одделенија биле на задача тука. Утрово во Општата болница во Прилеп ја добивме малата Стефани од мајка Ангела, што значи дека оваа година ќе ни биде плодна, беричетна. Нашата локална самоуправа, заедно со Советот, и доделивме на мајката штедна книжка и прикладен подарок за еден почеток, нормален почеток во одгледувањето и растењето на малата Стефани.